Еве, Интер го немам второ видео поред. Ама имам два меча од Италија и по еден надпревар од Англија и од Шпанија. Уште едно видео од серијалот Overtime with тиче на YouTube каналот BMG Network. Subscribe, лайк, коментирајте и давајте идеи за други видеи и така натаму. Минатата недела погодивме се. Голови на Бајер Лајпциг, победа на Арсенал со Нјукасл и реми на Милан и Аталанта. Ајде викендов уште боле. Почнувам уште во петок. Милан, Лацио. Сабота дечки нема ништо. Недела, Манчестер Сити, Манчестер Юнајтед, Наполи, Јувентус и Атлетик Билбао, Барселона. Топ. Од кај да почнеме? Па со ред. Лацио, Милан. Значи, во петоков играат дерби и веќе следна недела двете екипи играат во Европа. Лацио во Лига на шампиони со Бајер Мюнхен во Германија има предност од 1-0, а Милан во Лига Европа со Славија Прага. Ова е прв надпревар за нив во оваа фаза. У превод, тежок распоред за двете екипи. Види табела. Милан трет, веројатно ќе игра во Лига на шампиони следна сезона, а Лацио 8. Крш. Ако не тепа сега, може и да ги загуби шансите за пласман во Лига на шампиони. Значи, крајно важен надпревар за нив. И сега си викам, ако тепа со Бајер Мюнхен 1-0, зашто да не тепа со Милан? Ама тешко. Некако Милан мислам дека ќе тепа. Ајде побрзо, зашто имаме 4 надпревари. Остануваме во Италија. Наполи, Јувентус. Дали видовте што направи Наполи у средата? 1-6 со Сасуоло. 1-6. Значи на 7 надпревари имаа само една победа и сега победа од 6-7. И еве поздрав до сите оние што го ругаа Калзона, као демек кај го најде овој коево и така натаму. Епета која. Мацари си замина и Наполи почна да игра фудбал. Ама фудбал. А ЮЕПА веќе ги загуби шансите за титулата. Интер. Сега, Јуе прими 4 голови на последните 2 надпревари и тоа со Фросиноне и Верона. Наполи даде 6 гола само на еден надпревар. И што правиме сега? Ако Јуве не одигра на високо ниво во одбраната, ќе биде тешко. А ќе дадат гол. Влаковиќ се разигра. Голови, асистенции, у топ форма е. Усвари, јас секако очекувам голови во двете мрежи. Ако можете да го следите надпреварот, следете го. Ќе биде интересно. Ајде Англија, Премиер Лига, градско дерби, Манчестер Сити, Манчестер Юнајтед. Дербито на Манчестер, значи дерби во буквално секоја смисла на зборот. Освен сега, според квалитетот сезонава и не е некој дерби од таа гледна точка. Прашањето е дали душата на дербито на Манчестер исчезна во последните години. И да, и не. Едно време Юнајтед беше многу пред Сити, а сега е обратно, Сити е далеку пред Юнајтед. Како да нема средина. Како и да е, викендот во Манчестер ќе гори. Сега, тука има уште едно прашање. Дали Манчестер Юнајтед може да го спречи Халанд? Халанд даде 5 гола во ФА купот против Лутон на 4 асистенции на Де Брујн. Халанд со тоа стана прв играч по 98 години со 5 гола во еден надпревар од ФА купот за Манчестер Сити. Дечки обично паѓаат многу голови на нивните дуели, а не гледам причина зашто така да не биде и сега. Пазете ги последните нивни надпревари. 0-3, 2-1, 2-1, 6-3, 4-1. Ја мислам дека така ќе биде и сега. И Сити ќе тепа. Ајде уште еден надпревар. Одиме во Шпанија. Ла Лига, Атлетик Билбао, Барселона. Пазете го податоков. Атлетик Билбао и Барселона се сретнале 50 пати од 2008 година до сега. Значи, во Ла Лига, во Куп, играат сегде, цело време. И нормално Барселона доминира со 32 победи во споредба со 6 победи на Билбао. И сега Барса е фаворит, ама не е као што беше фаворит во изминативе сезони. Уствари, Билбао ја тепаше Барса во Купот, каде што ја елиминираше нели Барса, беше 2-2, па во продолжение тепаше 4-2. Тоа беше негде во јануари месец. Сега може пак да биде гол-гол, иако Барса си е Барса. Ајде остаја. Имајте убав викенд, одморете се, надполнете ги батериите и од понеделник со свежи сили. Чао!